Па мислам дека може да почнеме, нели? Почитувани пратеници, идни министри, почитувани медиуми. Се собравме денеска на 17 јуни 2024 година да прославиме 6 години од Преспанскиот договор. Јас поканив многу луѓе, за жал сите беа презафатени, ви благодарам на вас тројца што дојдовте. Да ве подсетам, на 17 јуни 2018 година во селото Нивици Никос Кодзијас, Никола Димитров и посредникот на Обединетите нации, господинот Метју Нимиц, потпишаа документ со кој се изнајде решение за спорот меѓу Грција и Македонија. На овој начин се најде начин да се воспостави стратешко партнерство меѓу двете држави. Да продолжиме. Според договорот, Република Македонија го промени своето официјално и уставно име во Република Северна Македонија, а Грција го призна државјанството на нашата земја како македонско, коса црта граѓанин на Република Северна Македонија, се согласи да го именува нашиот јазик како македонски и се обврза да не го попречува членството на нашата земја во меѓународните организации. Добро. Како резултат на овој договор, влеговме во НАТО, а прашање е на ден кога ќе влеземе и во Европската Унија. Почитувани колеги, почитувани новинари, сниматели, предлагам сега да отидеме по собраниското бифе. Значи, имаме кифлици, имаме виски, имаме узо, имаме жолта ракија, малко се почастиме и да прославиме! Шуго! Ме освеживте, драги колеги, па ви благодарам. На ова топло време ме освеживте прекрасно. Да живе нашата земја! Да живе Република Северна Македонија! Ајде!